Со 711.000 денари средства одвоени од буџетот на Општина Куманово, две години ќе биде поддржан акцискиот план за рамноправност на жените и мажите, одлучија советниците на последната седница. Од тие средства, 60.000 денари се наменети за едукација на администрацијата за препознавање на жртвите на насилството, а 600.000 денари се за советувалиште кое што функционира преку Хуманитарно здружение во Куманово. Веќе советувалиште на ниво на Општина Куманово постои. Тоа советувалиште го посетуваат луѓе што се и од Североисточен плански регион. Со овие финансии, всушност, ќе направиме одржливост на тоа советувалиште. Тоа е комфорт зона на жртви од семејно насилство, предводено е од Хуманитарното здружение Мајка. Тие преку Ролоат програма на UNDP добија одреден грант, добија одредени средства, сума и од конкурсот што беше распишан за развој на социјални услуги. Веќе советувалиштето е лиценцирано, за работно се ангажирани четири профили на жени. Првата е психолог, втората е правник, трето е кариерен советник и четврто, што е најнеопходно, е социјален работник. Улогата на ова советувалиште е да претставува еден вид на мека мерка да ги прифати и да ги пронајде жртвите кои трпат семејно насилство, за да ги упати низ институциите, затоа што жртвите кои се постојано малтретирани и трпат семејно насилство, не се осудуваат веднаш да дојдат во социјално и да пријават. Советувалиштето, кое беше отворено во октомври минатата година, ги дава следниве услуги: советување и поддршка од социјална работничка, психосоцијално советување и поддршка од психолог, односно психотерапевт, правно советување и поддршка, менторство за економско јакнење. Главна цел на проектот е да обезбеди психосоцијална помош и поддршка, обезбедена правна помош и обезбедени услови за економско осамостојување, кариерно советување, професионална ориентација и тренинзи за развивање на меки вештини на жените жртви на насилството.